Ние пишуваме за луѓето, за сите слоеви луѓе, не само за една категорија. Научниците нека пишуваат за една категорија, есеистичарите исто така, но литературата не сме да заборави на ниједен слој, на ниједен социјален сталеж, на ниједна интелектуална скала од обштеството. Од најобичниот работник до највисокиот интелектуалец, книгата треба подеднакво да биде прифатена. Токму таков е литературниот опус на академик Петре Мито Андреевски. Неговото творештво е еден од најзначајните македонски книжевни бисери. Тој е човекот кој постави нови критериуми во белетристиката, ги помести границите во поезијата и ја прикаже историјата која никој не ја запишал. Неговите дела зборуваат за работи кои се уште се избегнуваат, општонародни и човечки. Тоа се текстови кои допираат до секого. Роден во 1934 година, на 25 јуни, во Демирхисарското село Слоештица, кој ќе биде негова најголема инспирација и тема во многу дела, како поезијата, така и во романите. Завршил средно образование во Битолската гимназија и студирал во Скопје на Филозофскиот факултет на студиите по македонски јазик и југословенска литература. Касни порасни е една од првите книги кои секое дете ги прочитало. Тоа е стихозбирка која одбележува многу детства. Јаболници ти имат булка, не значи што се без јаболка, без јаболка без птици тие не се болница, јаболка да пак сите дореци се мислат на гранките. Каква есен, каква есен, не знам колку костен ни снесе. Сега надвор врне, снежи, а ни ми мгори, жежи. Си пукаат на печката гласно, како ништо да не е ми јасно. Како што растеме, осознаваме многу работи, меѓу кои љубовта има посебно место, а со љубовта доаѓа и болката. Синоним за една љубовна болка е и поетската збирка Дениција, која се уште е популярна и по 5 децени од издавањето. Дениција ќе постои се додека има љубов, а љубов не сме да снема. Кога ја љубев Дениција, како да калеме светлина во мракот, како да топев снегови фатени во движење, како да станував единствен сведок за бакнежот меѓу металот и громот. Кога ја љубев Дениција, како да му пронајдував брзина и на каменот, како да ја одделував душата од телото, како да го палев барутот на тилот од смилот и трендафилот. Кога ја љубев Дениција, како да внесував летен воздух во воздухот зимен, како да ги откривав сите рудници на злато, како да добивав телефонска врска со сонот од сите успани работници. От ја љубев Дениција, како што ги отворав пролетните аптеки, сместени во гласот од Славеот, како што Славеот ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми одземаше тежината, додека јас трчав кон неа, како што не можам да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што и јас не знаев како би умрел, ако таа не се родеше. Кога ја љубев Дениција, како да учествував во создавањето на првата македонска држава. Животот е една голема угорница, а уште поголема удолница по која трчам. Цел живот трчаме, за да го откриеме незиниот крај, незиниот гадзер, кај што ќе заврши нашето тркалање, нашето постојано паѓање. Пред малку само трчавме еден кон друг. И од едната страна има наши луѓе, и од другата страна има наши луѓе. А и сите луѓе на светот се наши луѓе. А навалуваме еден на друг. Околу нас само куршуми цивкаат, ама ниједен не ме погаѓа. Пирей е првиот роман на Андреевски. Тоа е роман кој опишува македонската историја во текот на Балканските војни и Првата светска војна. Тоа е историја на војните за поделба на Македонија од страна на соседните земји, помогнати од светските сили. Тоа се години на глад, сиромаштија, болести, плач. Војните се обработувани во повеќе романи на Андреевски, посебно војните гледани преку очите на храбрите македонски мајки, жени, сестри, на силните жени од нашиот народ.
Небеска тимјановна. Хероинат од истоимениот роман зборува за тоа колку жената може да ја сака својата земја и што се може да жртвува за неа. Велика пак од Пирей, слично како и Словешта од недовршениот роман Бежанци, е синоним за мајчинство, заедно со болката која ете, жените чувствуваат за своите чеда. Што ќе запишат еден ден историчарите за овој страф на Словешта Масларова и за нејзините три деца? Ништо. Ами за овој раштркан народ, никој никаде не ќе биде спомнат. Ќе се споменуваат порази и победи и разни договори за новосвоени предели. Ќе се пазарат за оваа наша земја. Ќе се цртаат нови граници преку кои не ќе можеш никогаш да поминеш. Да се вратиш во куќата што те познава и што била црква за сите твои молитви. Да се вратиш во својата постела во која сонот ти се кажува само на места што ги познаваш. Тие никогаш нема да дознаат што мисли сега мајката Словешта Масларова за своите три деца. И за Недан, и за Воскра, и за Кате. И како и тропа срцето за сите три одеднаш, и за сите три еднакво. И за сите три исто да дише. Да дише како што дишат тие. И да гледа во сите исто, како што гледа таа, кој може да го запише нејзиното дишење? Во која вера да верувам? Во која да не верувам? Ке што верата е една, луѓето се различни. Или луѓето се исти, а верата им е различна. Ништо за сигурно. Не верувај им на оние што те фалат. Никој не те фали, ако не му требаш. Дури ни пријателот. Романот Скакулци е токму приказ за времето кога луѓето на вистина не знаеле во што да веруваат. А скакулците се само метафора за несреките кои ги напаѓале луѓето во цел тој период. Животните приказни на двете семејства од овој роман се всушност приказни на речиси сите семејства од тоа време. Може би помислувате дека Петре е писател заглавен во минатото и историјата, но неговиот роман Тунел целосно го демантира тоа. Тунел е една модерна и современа приказна за животот на една млада девојка. Живот препон со падови и порази, една тешка животна приказна за една збунетост во животот и потрага по негова смисла и разврска. Вака ние како да не правиме ништо. Јадеме, спиеме, а не правиме ништо. Се среќаваме, а само малку потоа забораваме дека сме се сретнали. И се навикнуваме на тоа, како на наш единствен избор. А всушност, само се лажеме. Зашто ништо не е наш избор. Друго е тоа дека од се што ни се случува, најмногу произведуваме болка. Господи си велам, зошто кога не даруваше со живот, не ја изостави болката? Па таа најмногу понижува, а и најдолго трае и се памети. Освен поезија и романи, тој напишал и неколку збирки раскази. И тоа, Неверни години, Сите лица на смртта и Боемите, во која тој зборува за својот боемски живот. Исполнето со многу комични ситуации, откако што вели тој, скопската боемија, ова дело зборува за другиот аспект од животот на уметниците. Седнете. Како се викате? Петре Мито Андреевски. Ти си Петре? Јас сум Петре. Петре М. Петре М. О, каква чест! Што ќе се напиете? Не знам, што имате? Имаме едно шише, стара ракија. Како за настинка? За температура. Ама не ми се пие сам.
а и ништо не се прави сам. Сам можеш само да се родиш и да умриш. Кога чекам човек што знае да пие? Па ова не е ракија. Ова е голфска струја. Ова е топол порој што ти ги гали крвта, жилите, ноктите. Еднаш слегува озгора надолу, два пати се качува од петиците нагоре. Се гледа дека сте поет. Извинете, вие не пушите? Ги оставив. И јас ги оставив. Ама во бифето од татарот. Всушност ги заборавив. Петре Мито Андреевски почина на 25 септември 2006 година. Но тој живее меѓу страниците од неговите книги, кои никогаш не кажуваат истата приказна на истоветен начин. Ама без разлика кој е начинот на кој се читаат, тие секогаш допираат до најскриените места од нашето постоење. И секое читање на Андреевски е подсетник дека сепак сме луѓе кои на болката возвраќаат со солзи. Таков беше и нашиот Петре. Тој со своите песни, раскази и романи останува наш, вистински, македонски идентитет, наша љубов, бол и непребол.